Штрумфови, тръгваме за Виница. Иди Сашо. А? Драга. Исто 2008-ца, само му е сменили боята. Хайде ги видим. Кай се му е Штрумфови. Хайде бе, шо направи. Ей, чекай, цига. Те не носам пари в кола, мисля, не ги цам, бе. Какво вземеш? Е, да. Амбер. Вие ги взема в минатия. По-скупи се обаче. Да, бе, на кесич. Колко пари? 95 денари. Ще да вземе, кой ще? Па е, бе. Имай тие се добри, една се пееше. Пала ти Антонио, никъде няма да ти го запам. Поздрав. Де, снимай колко ти купам кеса си. А ли са колко купи? С двопек? И не взема вода за тебе. Ай, вземи си вода. Ай, гледай шо ми напи. Зерче. Кой е богат, ой, той кеса, брат, кеса купил. Вия без маска си. Сега ми те кара. Да. Ай, колко е богат. Ай, да ключа от кола? Не, виж, бъде. Хала, ай. Чекай, само до венца дидам, почекайте, вземете кеса. Ау, бе, симче, бе. Марио, го знаете Марио? Види вака, имаш на ключот ова. Пап и светлата ти свет. Леле. Отключена? Отключи. А шо има тамо другото? Па брат, има бе место, што... И мислам дека тоа е тоа. Гена, пата са, викай да си. Глумиш шо? Кој глуми бе брат? Иде влог. Кој ще има да стане? Иде влог. Да. Чекай малце, стой малце. Ајде. Кога да избришам камерава, сум ја замастил. Да си ја замастил, мрсна. Прај ново видео сега да фатим по овар кадар. Бургерен си ја. Нека каже менеджерот од Виница. Со кого си поминуо најубо? Два бона, number one. А не со мене, бе, педере. Доро и со тебе. Доро и ти спаѓаш у пакета. Ма шо е битно, дека македонската музика у Виница се... Се поштува. И увек се поштува. Браво. Абе, сум го слабел, а? Види го Тонте. Тонте. Брат, ја симна песна, да? Ајде. Пакувај си на бина. Одма, нема ни 10 секунди или 5 секунди. А не сум изрел. Шо? Е, ништо се го лубал, вика. Чекай, оте спремен. Не е спремен. На секој време. Ајде, ако си у секој време, пакуј лаптопот и на бина. Опа! Леле, уште си. Уште 7 минути имам за снимање. Кузки песна да можеш ти ги... Микрофоните тука останал, така? Да, овие ги взимаш, брецо. Која песна? Дај ја ки ги взема, дај ги станам. Твојата песна? На бина ги ставаме. Едва и чекам диск, хочи да ја пеам Јана наступ, што не е моја. Едва и. Значи, овде ќе ставиш сега мјут. Ей, ај чекај да починјам. Ај. Ето секси фози со... Немој таа, немој таа, слушаш? Је, је, тонс... Ајде ми иди на бина, не кажа. Ей, глед го телефонот. Телефонот глед го. Штрумфови, како в пациент сум, не ми се верува што се направило. Еве и Огнен е тука, ќе потврди и он. Леле, косава видим ја, брат. Топ си, бе. Топ си, моја ве видим. Томски, сварно многу јако. Абе, не многу јако, како в пациент сум. Види што се дешава. Нели кажувам овдека дека имам само уште 7 минути за снимање у бекстейчу. Добро. Ја искачам на бина, брат, у Виница.
И мислам дека сите видеа што сум ги снимал ми се префрлени на Cloud. На ово, на Google Photos. И ги не. Знаеш кај, кога се префрлиле? Кога? Кога на ваквото ќе никне грозија, брат. И јас идам и правам delete на видеата, дека мислам се на Cloud. И од настапот видовте само што има од видеата. 3 секунди. Само тоа се префрлило. Другото све е избришано, каков пациент сум ја. Брат, се дешава се, јеви га шо. Затоа ќе очекувате од денес да има многу поише клипови. Пациент, сите да ми сајам, ансабскрајбнете од канал. Никако, бе. Абе, нека сајам ансабскрајбнете. Сите уште поише да му мајате сабскрајб, за да не прави вакви грешки друг пат томскиот. Пациент жив, брат, иде да се акна вака. Грешиме. Одлично си поминавме у Виница со Бановите. Денес кида две видеа. Ова е второ видео, дека тоа со Arctic Monkeys тогаш го промашивме. Давид че беше крив. Пишете си доли у коментар како ви се свиѓа Behind the Scene на Хиена. А изненудувањето ќе ви го кажам у ова видео дека направив грешка. Иде уште еден Behind the Scene. Се надевам дека ќе биде од понеделник. Тоест не се надевам, сигурно ќе биде од понеделник. Иде Behind the Scene на Муни Мани. Иде како 10-то видео, у исти ден ќе идат пак две видеа и да идеме сега да преме тонска проба со Огненски и да газиме вечер лавата. Да мориме прво малце зашто ти од умор правиш грешките, гледам. Могуче брат, па не може хотел монтирање. Монтирање настап, пак монтирање, пак настап, пак монтирање, пак настап монтирање. Пизду мате. Да, лайк. Лайк, шер, сабскрајб. Штруфови, лайк, шер, сабскрајб. Пизду матер, се гасиме, да идеме на тонска проба. Чао.